и покрај изјавата на амбасадорот на Европската унија Девид Гир дека регулативата на Европската унија забранува означување на личните податоци како што се расна или верска припадност во документите за идентификација, движењето БЕСА нема да се повлече од иницијативата на личните карти да стои етничката припадност. Амбасадорот зборуваше за државите членки на Европската унија, вели подпредседателот на БЕСА, истовремено и пратеник Кастриот Реджепи, додавајќи дека ставот може да го сменат само доколку законот ја попречува евроинтеграцијата. Гјат процесит та антарсимит, кур ти еми афер антарсимит, на расец до параќитет бе një пјецор, и цили нул специфика и до трегон че прмбајтја е прикацис етнике на летр њофтими до тјет пенгес пър интегримин е вендит në Bashkimin Evropian, atëherë do të diskutojmë këtë dhe do të konsiderojmë. Për momentin, shtetet kanë, që nuk janë antarët Bashkimit Evropian, kanë autonomine e tyre për të vendosur për formën e dokumenteve identifikimit. Në isto mislenje izgleda i liderot na socijaldemokratite Zoran Zaev, кој токму советувањето за означување на етничката припадност на личните карти направи коалиција со движењето БЕСА. Јас реков дека за мене е прифатливо да стои етничка припадност на граѓаните покрај државјанството. Нормално, ние сме мултиетничка земја. Секако е прифатливо исто така и опциона, дали некој сака или не сака да се додаде или тоа. Но ако Европската унија има конкретна и прецизна директива во ова прашање, ние, знаете, немаме алтернатива освен полноправно членство со Европската унија. Пред неколку дена евроамбасадорот Гир рече дека општата регулатива за заштита на личните податоци на Европската унија забранува означување на личните податоци како расна, етничка, политичка или верска припадност. Тој откри дека во август оваа година Европската унија ќе има регулатива со која што ќе се забрани означување не само на етничката припадност во личните карти, туку и на расната и верската припадност. Сега за сега во Европската унија личните карти се уште ги уредуваат самите земји членки.